нашите барања за исплата на месечен паричен надоместок не се реализирани. Сакаме да подсетиме на изјавата на министерот за здравство, каде вели дека септемвриската плата се прима во октомври. Но денеска е 10 декември, а ние се уште немаме видено, ниту пак подпишано договори за истото. Постојано се обедуваме да видиме каде е заглавена процедурата, но топката ја префрлаат од една на друга институција. Ние не сме субјект, сакаме да напомедеме дека ние не сме субјект за манипулација и бараме да бидеме ценети според согласно нашиот придонес. Очекуваме нашите заложби да добијат позитивна разрешница во најскоро време. Бидејќи се ближи крајот на годината и се повеќе се наметнува прашањето дали некој се обидува да не изманипулира.